od нашата македонска телевизија. Драги мои, одиме со Сара Марковска, нашата минатогодишна представничка на јуниорскиот Евросонг. Good evening, Miss Skopje Kalen. Macedonia is very happy that you made an amazing show. Вели дека Македонија е навистина среќна за прекрасното шоу. И без разлика на што, вели дека сите надпреварувачи се победници. Еден поен од Македонија за Русија, два поени за Литванија, три поени за Шведска, четири поени за Малта, пет поени за Украина. Да видиме шест поени кај кого ќе отидат. Can we have the rest of your points? It's so сега ќе ги слушнеме. Тензијата расте. Yes, of course. Шест поени од Република Македонија за Georgia. За Грузија. Седум поени Белорус. За Белорусија, за домакините. Осум поени одат за Белгија. Мислам дека ние решаваме кој ќе победи, да видиме. 10 поени од Македонија за Арменија. За Арменија. И 12-ката од Република Македонија за Сара, ја заборавила земјата. Само се шегува. 12 поени за Србија. Вели сега дека еден бод бил само пресуден за победникот, меѓутоа победникот, драги мои, вечерва е Арменија. Една изворена песничка на Владимир, момчето што обожува фудбал и затоа ми е мило што и тој победи. Драги мои, одлично шоу вечерва, ерменците први победници на овогодишниот вистински голем спектакл. 12 годишниот Владимир сега ќе може да се пуфали и со победа на еден ваков на вистина огромен надпревар. Им честитаме на ерменците. Да не забораваме да ги поздравиме и оние што беа во публиката и што неуморно го веа знамето на Македонија. Сега се повикува победникот на сцената.